Ja sam informiran za to što se случи вчера, како човек искрено и длабоко жалам, проверив во клиниката и ми потврдија дека здравствените работници имаат превземено све што е необходно и навремено согласно медицината базирана на докази и согласно протоколите. Според информациите што ги добив од таму, се работи за спонтан абортус во 6-7 недела од бременоста, каде што и најчесто во период каде што и најчесто се случуваат спонтани абортуси од различни причини, така да не би требало да се прејудицира сега причината за абортусот. Процентот е голем на жени кои што абортираат во тој период и треба да се утврди што е причината за тоа, и мислам дека се во клиниката има редовна постапка на сите такви случаи да се утврди која е причината.